PS6, PS7, PS8, PS9 minuta. Snima. Znači, trgnuli smo. Trgnuli smo, ideme da se oblečam. Zašto nemam što da oblečam? Mislim, imam ja što da oblečam, kako i svekoja žena, впрочем. Mi treba ušte jedan stan da ja stavam cijela garderoba što ja imam u životot. Една соба што ја имаме дома, ја викаме шок соба, која што служи за гардероба, пошто више по шкафоите нема кај да се тури, игла нема кај да се стаи. И ја, ова ти си или јас, да ги угасиме телефоните. Каде бе, дечко? Да. Значи, и никад немам што да облечам. И стално имам проблем. Немам што да обучам. И муж ми вика, добро мори жена, обри. Кој шо прави, ти само купуеш гардероба и немаш шо да облечеш. И сега тоа се случи и со вечер со Тијана. И пошто имам долгогодишна соработка со драгата пријателка Елена Пандева, за све и свија ме облекоје, одлучив, ако има нешто да понуди, да ме облече за емисијава. Е тоа е. Така што се упативме натака, драги пријатели, на уметноста и музиката, музиката како такви. Видиме што има на телевизор. Дали сте приметили дека на радиостаниците, честно, исклучоците, имаат една плейлиста и пуштаат музики кои што се моментално интересни и популарни? Абе, на памет ги научивме више. Кој шо прави, вие ги пуштате едните исти песни. Дуа Липа, Ира Штрефи, она Рита Ора. И тоа е. И све у круг. У круг, у круг, у круг, у круг. Аман. Па пресечете некад со некој Бруно Марс. Пуштајте музики од 80-тите, од 90-тите, од 70-тите. Има такви емисија, ама никаков спектакл. Ми некој ќе ми текнеме, ние се трудевме, човече, која работевме у радио, да имаме добри плейлисти. А не као и сите што пуштаат, ај така и ние. Имавме и емисии, и свашта нешто имавме. Зашто бе ваква гужва, бе, човече, бе? Зашто е стално гужва во овој град? Стално е шпиц. Нема правила. Едно време беше шпиц која ќе сидат од работа у пет. Сеа е дане е сипол катанга. Бог да чува. Иначе, вака како сте? Ја добро. Малце имам трема. Како све тоа ќе се заврши со таа емисија. Малце ми е фркица. Ама ќе биде добро. Не, не ми се десило malfunction на со гардероба, ама ми се десило пред 15 години универзална сала. Имаше, шо имаше, шо беше тоа М2? И прогласување на победникот, Елена тогаш победи, Ристевска. И ја треба да идам да ја предадам наградата, а ја седам у публика. И еден момент ми мафтаат и кажа, бе, треба на сцена да излезеш. И како седев у трети или четврти ред, више не се ни секја. Трчанката да идам на сцена. Од позади, у тоа пролазчињата, и не го видов кранот на продукцијата која што тоа го снимаше. Знаете што е кран? Оно што се става на камери, вака што се дига, па се спушта, па иде лево, па иде десно, и прави широк кадар. Тоа она која се се гледа, тоа е со кран, која иде горе-доле. Ја со сета сила, која што ја поседувам, трчајки на кај сцена, се пукнав овде, у кран,
I sve je super, juhu, juhu. Nema problem. Iskačam na scena. Pred da izlazam na scena, me vika Kaliopi, šo ti ima vika toa crveno tuka? Ja sam se isekla ovde. Sve frizura namesteno, spremno. Vikam, daj toa palomite, palomite. Daj kapata Kaliopi, na Kaliopija simnav kapata od glava. I si ja stavim i taka. A osjećam kako mi curi. Vikam, aj valjda ke krv mi teče. Ajde, kao valjda ke završi, dur da završi pesna. Se završi sve to i predadov ja na Elka nagrada. I super, sve se završi, idem doma, ja mijam glata, malci isečeno. Treba se šije, ne treba se šije, okej, okay, legnujenje da spijam, nišo, ni mraz tajf na glava, ni niš. Stanujem sa bajl, čovek slon, ovde očite. Ovde očite. Katastrofa, a u Beograd me čeka snimanje show program so Lepa Brena. Otidov u Benetton, si kupiv jedno 5 kapi i go ima na YouTube, može da go pogledate, to je show program, novogodišnji show program so Lepa Brena. Ja sam sve so kapi, bo site možni boji. Da, da. E, seja ke go vidim, ako go ima na YouTube. Koliko je bitno da imaš dobra cura da te obleče, toliko je bitno da imaš dobar muž da te sobleče. Viš što je interesno? Nisam go znala to. E pa ja imam jedna cura koja što me oblekuje, stilistka mi je od Beograd, već je 10 godini, ama mojata je posledna. Mislim, ona kaže, ama ja sam ta koja što presekuje. Taka će biti, nikako drugačije. Ali je mnogo bitna stavka da si doteran za konkretno ovaka emisija, da ja go ispoštuješ širokiot auditorijom, što bi rekao od Kili publikum. Široki publikum je, široki auditorijum. Znači da go ispočituvaš mestoto kada što odiš. Ne možeš da otidaš u farmerki, u majca kao da si trgnal na pazar. Mislim, meni mi je sve dozvoljeno, realno. Ама на гледачите им е поубаво кога си дотеран. И повоспитано е. Така? Така? А? Или не? Кафе испив, ама добро. Малко ми е. Ми треба уш едно. Инаку сум позната по тоа да имав многу, многу, многу модни фейлови од почетокот на мојата кариера до сега. Фейлови, или што би наш народ рекол промашај. Едно време се носеа сукњи, плисирани, а под сукњата панталони. Лале мајко, кој ќе ми текне на тоа. Сега кога ќе го видам, добро не ми е. Апсолутно. Говорите о томе да смо по незапоселности први, да смо увек у врху ти неки лесвица. Ево данас се појавио податок да е Босна и Херцеговина пета у свету по одливу мозака. Мозака, да. Мозгова, дакле. Мозгова, мозгова. Кажу да е Босна само држава за рођака и да смо на врху лисе по одливу мозака. Кажу опет и нам прави нуклеарне бомбе. Швака чисти зубе, али за нју је пломбе. Кажу што је баби мило. Тојој се и снило Кажу на јамајци ганджу продају на кило Немој воде вруч, кор нас нобу убија Играли смо добро, али заебо нас јудија Идемо! Много битна ставка, слушајте ја! Кажу да је алкохол стави и од раме Кажу ако нема шта, орма ти га стави Кажу да су плавке грубје, небо трубје и бринете Bude bolji s kašikom legete Neće nikad prestat glave da nam pune Sve dok je ovaca neće palit pune Spale su nam gaće, zagrizli smo udice Glave nam u pjesku, nezaštićene guzice Daješ vaks
svijeta relativno blizu i da su nas banke uvukle u krizu. Mene tjeraju na izbore svake dvije godine, a ja glasam za kafanu i marihuanu. Od Vatikana do Irana, kao da smo juče pali s kana. Od Vatikana do Irana, majmunu je dovoljna banana. Od Vatikana do Irana, kao da smo juče pali s kana. Така ќе направиш 2, 3, 4, 5, 8 фейла и ќе ја викнеш Ивана Рабринович да те облече. Да ти смисли. На вистина више не можам да смислим. Кај требаше сега лево, негде требаше да сврти. Кај идеме овака? Сега идеме... Петриска треба да идеме утнафе. Не. Право треба да потиш. Право па лево. Да. Сега одиме во Елена Лука да се видиме со Елена Пандева, да ни раскаже што се новите тенденции, што моментално се носи. Со тоа што со ја Елена имам таква соработка да заедно креираме. Она дава предлоги, ја давам предлоги, се наоѓаме на пола пат. И така се организираме. Е, сега одеме лево, или ти ляво. Каде бе, човече? Каде бе, дечко со точекот у супротен правец? Јао. Everything is possible in this town, as a matter of fact. У овој земји е могуће све, бабе и жабе су другарице. Споро се живи, а брзо умире. Тамо свако ради оно шта хоће, тамо расте свако воће. Мирна, мирна, прске! Ja, повелете. Изволте на там. Ја. Дали ми падна картицата? Дали си ти нормално? Леле, ми падна картицата за паркинг. Ау! Нема шанси. Еве ја! Ја нема да ја фатам. Абе, дечко, ако ќе сакаш, искаче од кола. Tell me a story where we all change. Live our lives together, another strange. I didn't lose my mind, it was my answer giveaway. Couldn't stay to watch me cry, you didn't have the time, so I softly slip away. Ова, седев до Тамара овака цело време и Тамара овака бреше, ај, биди љубезна, немој око ке ми скопаш со ова. Ете така. Има се и се што. Каде ни е шефицата? Шефовица треба да нам дојде.
things were going wrong when you didn't like my mother. I don't want to hate, but that's all you've left me with. A bitter aftertaste and a fantasy. Gledate koliko je jednostavno da se pripremi jedna ovakva emisija, kako večer sa Tijana, mnogo jednostavno, mislite ti. I posle vikata, super ti je tebe, ti si vodiš, si peješ, aj malce pej i vodi da te vidim. Mhm. Епа, драги мои, како што ветив, направивме модна ревија, благодарение на Елена Пандаве, незиниот тим, од Елена Лука, обезбедивме аутфити за првите 10 емисии. Фала ти, Елена, што дојде, што ми ја направи таа чест да бидеш гостин, односно соговорник, во оваа фртутма која што јас ја нареков Денови со Тијана. Значи, веќе 3 дена поред 4, го работам процесот, односно припремата на шоу програмот Вечер со Тијана. Здрави Боже, ќе ми дојдеш и ќе ми раскажуваш за твојот бренд. А сега да те прашам, што правиш ти и како си? Благодарам многу, еве чиста е моја голема што си тука денеска. И што ќе бидам. И што ќе бидеш и понатаму и ќе работиме нели на овој проект. Ми е драго што сме едно големо семејство. Така е. Заедно ете сите кај Тијана, да видите како, иако таа е кај нас, меѓутоа ние сме кај нејза. Така да, инспирацијата што ја добиваме како тим, да те обликуваме секогаш, да те средуваме, да те стилизираме е многу голема. Се чувствувам прекрасно, дај Боже да има уште многу такви проекти. Фала ти. Ви посакувам среќа како на новата телевизија, така и на тебе како дел од ова, нели, цел тој концепт и ова големо шоу кој што ќе го работиш. Да. И сигурна сум дека ќе имаме многу успеси. Jovanke, Jovanu, Jovanke. Kraj Varanot sediš, mori beloplatno beliš, beloplatno beliš dušo. Ja gore gledam. Kraj Varanot sediš, mori beloplatno beliš, beloplatno beliš dušo, se na gore Ja s tebe te čekam, mori doma
Četonac, bre! Hvala ti, Jelena Kemeras Točića. Pa dobro, suzi se. Mnogo ti hvala što uopšte ne izlaze na nas kako televizija u presreti, na konkretno na mene za večer s Tijana. Nepresušen izvorna inspiracija imaš i ne samo za konkretno oblekata koja što ja kreiraš sa tvojom tim. Ti ne si samo kreator, ti si i gradežen inženjer, ti imaš ogromen brend za sebe koji što sama sa tvojite 10 prsti go izgradi. Dobro, ako uvijek imaš tema i na tema gradežništva, ja sam tu kad ti stojam na raspolaganje za da robotima, da ti dadam info a različni kako i taka. Kako ti to sve ko postignuvaš? Dobro, ama najprve mi sakam da odgovoram da kako čovjek tvori za luge kako vas, znači kreativci, čovjek kako tebe, никош не е тешко, инспирацијата е бесконечна и ние ја црпиме од вашата енергија. Затоа немој да те збунува таа разновидност, Нелена Лука. Едноставно имавме почестеност од универзумот, би кажала, да работиме со луѓе како тебе. И исклучиво со уметници и полни душа кои што ја разбираат работата Нелена Лука. И затоа ќе твориме и ќе твориме понатаму. А како го менаджирам се тоа што го, да, што ми се случува во животот, па не знам, предпоставам веќе може би моментна рутина. Ете во тоа сум јас некои 30 години. Остарев со тоа темпо би кажала, морам да признам. Не да си живе здрава наопако, кај си остарела, никогаш побаво не си изгледала. Па добро, никогаш. Толку имаме и време и услови за себе, кажала, меѓутоа многу ми е побитно вие да сте убави, а јас нели да творам за вас и да создаваме таа убавина да бидете уште побави. А од друга страна, мислам дека се е момент на рутина веќе на работа со тоа што како што се стара е природно темпото, може би е тешко, меѓутоа ете имаме еден одличен тим за кој што и самата си сведок. Абсолютно. Без кој што не можам да функционирам. Тие си така моја е десна и лева рака и ноза и све. Нога, да. Да, испуштени шалтри кои што многу добро го знаат овој концепт фрейм по кој што јас функционирам. Мојата, да кажеме, духовна индивидуална политика и така да многу ми е лесно со такви луѓе кои што се као дел од мене, кажа. Е, давај чекам да би дојдеш у шоуто вечер со Тијана. Разбориме на многу, многу, многу теми, пошто сега не е времето кратко. Немаме многу време. Ја ти благодарам што дојде. Да. И што ми ја направи таа чест. Да, да, чест да, ми ме угостиш. Да ме угостиш во Елена. Знам дека ќе биде оригинално шоу, затоа гледајте го редовно, од ќе биде ми интересни секоја сабота. Секоја сабота. Хала ти, бейби. Окей, муа. I love you. Love you too. Juhu! Одиме по начин. Само не знам каде. Сега ќе видите. Се чека преку беден, по патот широк леден чекорам. Кон исток muzika peva se, piće se toči. Za tebe ovo mesto je sad zabranjeni grad. Neka nek vidiš i ti kad se neće na oči, da upoznaš šta je bol i šta sloboda lijepa. Da se ne nadaš da ćeš naći onu istu koju ostavljaš, sad zaboravljaš. Kako verovala sam da umeš ljubav da mi daš, samo da znaš više ne boli. Gde piše da tebe moram da volim.
sruši. Kako su volele preduge besane noći, a na svoje dođe sve, pa smo najzad isti sad. Neka nek vidiš i ti kad sam neće na oči, da upoznaš šta je Bog i šta sloboda mi je tad. Da se ne nadaš da ćeš naći onu istu koju ostavljaš, samo da znaš da više ne boli, te piše da tebe moram da volim. Trebao je taj reset na duši, zabudu sve od tebi da mi sruši. Дакле, како што реков, за повеќето жени, одењето на фризер, на педикир, маникир, масажа и така понатаму, е уживанција и релаксација. За мене е мачење. Затоа јас од време на време сакам да си дојдам овде, во Музеј на современа уметност, за да не убија човеков, дојди потака. Ама решил да ме убие. Он ја решио мене да сатре. Музеј на современа уметност е објект кој што нема да верувате го поседува Пикасо. А кој што е украден 71-ва и вратен е 72-ра во многу лоша состојба и после тоа е реставриран и уште е тука. Чувената глава на жена на Пикасо е тука. Едно време пред многу години овде во овој музеј беше престиж да имате своје дело, не е битно дали сте скулптор или сликар. Многу дела од наши автори, како Личеновски, како Мазев, помогни ми, Мартиновски, имаат свој дела овде во овој музеј. И огромна греота е, не знам кој друг термин да го употребам, е што оваа зграда пропаѓа. Озбилно пропаѓа. А поседува еден Пикасо, а да не правам муабет, за нашите автори. Што скулптори, што сликари. Значи, нема ни патока за воопшто кај се скршнува за да се влезе во музеј на град Скопје. Види ова. Пред музеј на град Скопје, гли шо не дочекуе. Дивота, лепота, живота. А, не знам дали ќе не пуштат да снимаме внатре, ама ќе ги прашаме, ние сме убаво воспитани, ќе угаснеме камерата, ќе ги прашаме дали може да снимаме и ќе влеземе да снимаме. Ако ни дадат, ако не ни дадат, ќе се фатиме по патот, пошто многу работа ме чека у телевизија.
najdi mi ne kapnata solza, dari mi ne sonuvan son, kaži mi zapean poj, kaži mi jeden ubav zbor, zapej mi ne zapean poj, izgrej mi zlato žolto sunce, sakri me Инаку сме на изложба, моментално. Растечките куки на Скопје се вика изложбата. За куките кои што... Значи, приказна за куките кои што ги уништи големиот земјотрес 63-та. Сите знаеме дека цел свет ни помогна за да се изгради пак Скопје. Вика, при фабрик, таа луѓето кои што се сетиле да малце го истражат тој момент, значи, малку истражувано поглави од историјата на главниот град на Македонија, проектот ја разгледува, вика, историјата на градбите на шест куки, искуството на домакините од животот во нив, преку начинот на кој ги користеле објектите низ годините и оптимално ја приспособиле нивната структура заради задоволување на личните потреби. Тафталиџа. Овој тафталиџа, исто барак. Колку ја уствари го сакам овој град, човече. Колку мене ова Скопје ми фали. Унапред ви благодарам, ама скопскиот е единствен јазик, скопскиот. Жими мајка. Унапред ви благодарам. Не бе единствен е скопскиот. И не кем да ми замери никој, што стално дур правам муабет на скопски. Па како ја зборам? Која сум од Скопје? Еве ги бе американци дошли. Да, гласот кој ќе му го чуеш на човеков, тачно те враќа 30-40 години назад и поише. Од овде еден дел од мојот град се гледа, од вашиот и нашиот град. Многу разноразни емоции. Не знаев дека ова ќе ми се случи, не знаев воопшто дека е во тек оваа изложба. Чувајте го Скопје, како што се чувате себе си. Тоа имам да ви го кажам, што ова посебен град, единствен град. Не кем више да бидам патетична. Ајде вози. А знаете кога е најубаво Скопје? А и тоа е стварно така. Скопје е стварно најубаво пролет. Уствари, само Скопје е најубаво пролет. Кога деновите се убави сончеви, а ноките се
скопски. И која мирисаат липите у јуни. Е, тоа ше најубаво. Нема многу да ве давам. I love you. Се гледаме следната недела. Идеме у телевизија. Многу дни пребродив мене како чу да не мирно море на смеј се на ветров што бие љуби ме и главата горе. Ljubi me i glava ta.